Овогодинешното 14-то издание на Интернационалниот филмски фестивал Астерфест ќе се одржи од 26 до 29 јули во амфитеатарот во Струмица под мотото „Кратки резови“. За златната, сребрената и бронзената потковица, како и за старозлатниот проектор и за наградите Ацо Алексов и Ѓорги Абаџиев ќе се натпреваруваат следните 24 кусометражни филмови: „Бродоломник“ на Сабрина Маренго, „Водата“ на Светислав Подлешанов и Кирил Каракаш, „Врне“ на Чиро Демилио, „Двоен живот“ на Јоб Јорис и Мариеке, „Доверба“ на Јулијана Нојхубер, „Екзодус 20“ на Јана Недзедвецкаја, „Еден мал чекор“ на Боби Понтилас и Ендру Чесворт, „Жолта“ на Ивана Шебестова и „Што вели летото“ на Пајал Кападија, „Исповедта“ на Естебен Фонт Ројо, „Ја потпишав петицијата“ на Махди Флејфел, „Кожа“ на Гај Натив, „Кружно патување на монахот“ на Жарко Иванов, „Лимерентност“ на Оливер Пич, „Маркетплејс“ на Аник Кристијансен, „Ноќ во градината“ на Маршал Кари, „Од високо“ на Дон Вестлејк, „Писма“ на Александер Саварски, „Последната бура“ на Лиам Сент Пиер, „Различни“ на Христина Белусова и Данте Рустав, „Стар закуп“ на Висенте Барела, „Тек“ на Марија Грација Гоја и Робин Петре, „Фови“ на Џереми Конт и „Човек миленик“ на Марзиех Абра Прајдер. Покрај ова ќе има специјални проекции и на филмовите „Четири пати“ на Микеланџело Фрамартино, „Љубовта е сѐ“ на Ким Лонгиното и „Хај-фај“ на Владимир Блажевски, а ќе се одржи и традиционалната лауреатска беседа во Вељуса. Наградата Астер за исклучителни достигнувања на отворањето на фестивалот ќе му биде доделена на македонскиот филмски и ТВ актер Данчо Чеврески, а почесно признание ќе добие и документаристката Ким Лонгиното, на која плакетата ќе биде врачена во Велика Британија. Астерфест е поддржан од Општина Струмица и од Агенцијата за филм.